Сосед медак отидов кај Мара на кафе. Ми спреми кафе to go. На млади години среќата има име. Потоа тоа име ќе го зема твоето презиме и ќе заборавиш како се викаш. Соседката одлично плива во брачните води, во слободен стил. За време на претходната власт, минималната плата беше танга, сега стана бикини. Но сепак ги покрива само најважните работи. Денес во паркот пак се степаа двајца пензионери. Крајно време е да се стави крај на врсничкото насилство. Сега на тема на Ристо, што кажа за жените, големото, поголемото, најголемото. Никако да ги задоволиме жените. Постојано бара поголемо вакво, поголемо онакво, поголеми права. Добро, барем права можеме да им дадеме. Кај нас сите стари занаети се во изумирање, освен најстариот. За таму одсекогаш сме имале млад, квалификуван кадар. Тој што ги измислил хороскопските знаци нема врска од женски карактери. Ќе се легнеш со риба, ќе се разбудиш со шкорпија. За тие трите невести тикви што брале, и они јок станале у Германија. И уште еден за родовата еднаквост, односно нееднаквост. Редно е да се забрани дамите да бираат први. Секогаш одбираат погрешни. Благодарам. Нутриционистката ми даде да пијам апчиња за слабеење. Пет пати на ден после јадење. Некои луѓе отпосле сфатиле дека за да одиш на колоноскопија треба да имаш гас. Живеј го животот додека си факт, ќе биде доцна откако ќе станеш артефакт. Два етноафоризми. На жената јазикот и е оружје, митралез. Раката што дава не се суши. Исто е и со еден женски орган. Не го пуштај мозокот на пасење премногу далеку. Ќе помислат дека си испуштено говедо. И уште еден за крај. Имам поголема доверба во приватното здравство. Таму мојата болест ја ценат неколку илјади евра повеќе.